Почитувани претставници на медиумите, на оваа средба со вас сакаме да го пренесеме нашиот впечаток во врска со синоќешниот престој на претседателот на ВМРО-ДПМНЕ, господинот Христијан Мицковски во Битола. Бегалецот Мицковски, кој вчера побегна од лидерска средба, поучен од неговиот ментор, бегалецот Груевски, како ноќна птица долета во Битола, за да слави роден ден на ненародна партија, која наместо народните во прв план ги става личните интереси. Само така ја разбираме дружината на Мицковски, која заедно со Владимир Талески и останатите од тајфата оставија голема горчина во минатото. Господине Мицковски, навредливо е токму во Битола да дојдете на торта, во градот кој токму вашите сопартици го претворија во колевка на криминалот. Го опустошија, до гуша ги заглавија неговите институции и направија фајрон на општинскиот буџет. Заборавивте ли дека нашиот град е на само 16 километри од границата со Европската Унија, за која токму вие се залагате да остане вечно затворена, создавајќи амбиент на нестабилност и простор за недобивање датум за преговори со Европската Унија? Господине Мицковски, разбравме што синоќа таксавте. Тоа се лаги. Набрзо враќање на власт, повторно немир и неизвесност за нашата татковина, за нашата држава, која меѓународниот фактор ја оцени како светол пример на Балканот и во Европа. Што се однесува до вашите анкети, во нив не веруваат нити анкетарите, а камоли граѓаните. И конечно, како добро воспитани битолчани, ви посакуваме 30-тиот роден ден на вашиот огранок да го славите во држава, 30-та членка на НАТО, за што придонесоа нашите прогресивни, а не вашите деструктивни политики. Ви благодарам.